Договорот меѓу Македонија и Грција го гарантира правото да се определуваме како македонци и македонки. Според членот 7 од договорот, македонскиот идентитет ги отсликува нашата територија, јазик, народ, со сите атрибути, со своја историја, култура и наследство. Официјален јазик е македонскиот јазик. Македонската традиција, култура и историја остануваат македонски и признаени од целиот свет. Ние сме македонки и македонци, кои зборуваат признаен македонски јазик. На 30-ти да излеземе и да избереме Европска иднина за Европска Македонија.